Почитуван председател на владата, господин Зоран Заев, почитувана директорка на Национални шуми, госпоја Јулијана, почитувани представници на медиумите, почитувани присутни. Денес сме овде во село Теново, заедно со премиерот и представниците на јавното предпријатие Национални шуми, за да дадеме личен придонес кон пошумување на локацијата на ова убаво тетовско село. Шумите на вистина се бели дробови на природата. Тоа не е клише, туку реалност. Во време кога сме сведоци на се поголемо загадување на животната средина и се почести влијание од климатските промени, шумите се најмоќното оружје за заштита на животната средина. Тие обезбедуваат чист воздух и ги намалуваат последиците од природните временски непогоди, штитат од ерозија и се живеалиште на многу шумски видови на животни и птици. Токму затоа наша обврска е да ги чуваме. Ние како Министерство го следиме европскиот тренд, кој е насочен кон еколошки мерки, користење на енергија од обновливи извори и рационално користење на природните ресурси, како и нивно континуирано обновување. Па така грижата за шумскиот фонд, одгледувањето и рационалното користење, спречувањето на дивата и непланска сеча на шумите, обезбедува нивно трајно зачувување во насока на одржив развој и унапредување на животната средина. Со денешниот символичен почеток за пошумување овде во село Теново, означуваме почеток на сезоната на пошумување. Во периодот кој следи, ќе се пошумуваат и други локации, согласно планот на национални шуми, што го изготвија во соработка со владата, а дополнително Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, СМВ ќе учествува и во вториот дел од проектот Сончева гора, кој е во заедничка организација меѓу Министерството, национални шуми и невладината организација Менен Монте, и со финансиска подршка од компанији од приватниот сектор. Сето ова значи дека грижата за секторот шумарство континуирано ја спроведуваме како надлежно министерство и како министерство во чии рамки функционира шумската полиција, која има за цел она што е засадено и одгледувано како шумско богатство да биде сочувано за идните генерации. Токму и денес засадените дрва ќе бидат извор на здравје за некои идни наши генерации. Индеруар Криминистер, тендеруар Тепранишем, индеруар Адриториш, епиеве национале, тендеруар Прфајцуесто медијаве. Со тим и ктуне в Шатин Тенов, со башкуме Криминистрин, да прфајцуесите дрмарија с публике епиевет национале, прта дърни контрибут на филозими на кти локациони, такти в Шатите Букур Тетовос. Пијат ме на тавртети ан мушкарите на тирос. Кио нукашни клише, по реалитети дешмуа. Не нико, куриеме дешмитар, таритие, сандотие, самедисите сор, ден дикимеве, на ритие на друшимеве климатике, пијат ја нарма меев учишме, прм бројтие на медисите сор. А то сигуро на ајерте пастер, да звоглојн ефектет, ефаткециве на тироре, мбројн кундер ерозиони, те ан штопи пор шум лоете кавшве де зојдве, е че мбројте на тире е кеми не детюрим. Не си министри пондиеким тренди на европјани цили пофокусоат на масата екологијке ми десоре, прдорими на енерджизм га буриме те риновушме, де прдорими рационал те буриме ве натуроре, си да риновим те важдувашем те тюре. Кështу ку идеси пр фондим пјор, култивими дhe шфридзими рационал, парандалими и шпилзимит илегал, де те папланификуар те пјеве, сигурон руајте на тюре те прхершме на дретим те жвилими те чендруашем дhe прмирсими на мједиси. Ме филимин е сотом символик на топилзимит кту на Шатин Тенов, шеноин филимин е сезонет. На периода на виим, еде вендете тира да отпилзоен на пропутје ме планин е прегатитур га ндрмарија публике пјет национале на башпуниме Чеверин. Де првеч ксај, министрија е бујцис, пилтарис да економист уираве, кта виеш дот мар пиес на важдимине проекти та фаза стадуит мали и делит и цили јаш организуар баш ганеси министри, дрмарија публике да организата веќе веритаре Менен Монте, да ме бештетја финансијарен га компаниите секторит приват. Еджит ки одо тот, че кујдесим пр секторин е пујеве, поимплементојим на континуитет си министри компетенте, да си министри бренда се циле с вепроне да полиција пујоре, е циле с јунон те руај, а те чем биле да култивоат, си ње тесар пујор пр брезате аршо. Пикариште де сот, кто друг тембела до тиен бурим шендети пр брезат ќе вим пасне. Ју фалем дерет.